Молитва на родителите за нивните деца. Господи Боже наш, создателу на човекот и Оче небесен, Ти го утврди и го благослови бракот, велејки, растете и множете се и наполнете ја земјата. Ти не благослови и чеда ни даде, за да ја зголемиш радоста во домот наш. Неизглаголива е милоста Твоја кон нас и ние смирените слуги Твои од срце Ти благодариме. Децата наши достојание се Твое, Господи, зашто Ти си Отец наш небесен. Затоа усрдно Ти се молиме, прими ги под моќната Твоја закрила и пази ги нивните души и тела како свое наследство. Со добро здравје дарувај ги, од болест пази ги од секоја скрб. Укрепи ги да растат недопрени од искушенија, да му се радуваат на животот кој самиот Ти си им го дал. Особено дарувај ги со светиот Твој благослов, за да видат запазени од прелестите и замките на лукавите бесови. Исполни ги со светиот Твој дух, да секогаш да исполнуваат волјата Твоја и да се учат од законот Твој. Запази ги од грев, од секакви страстни соблазни, од дружба погана и од книги бесловесни. Дај им сили да растат во мудрост, да зреат во доблест, за да не ослабне нивната синовска почит кон Тебе и да им се покоруваат на нашите добри родителски совети, со внимателно срце да ја слушаат секоја поука, која ги открива светите Твои заповеди и да бидат верни чеда на Твојата света црква. Дај ни и нам, Господи, со дело и збор, наставници во доброто и вистината да им бидеме и учители на верата уште од младоста нивна. Пред Тебе ги исправаме, на благоста и милоста Твоја, на крепката помош Твоја и заштита. Прими ги нив и нас, за да бидеме секогаш Твои и со благодарни срца непрестано да ја славословиме Твојата безмерна добрина и Твојата спасителна промисла. Амин.